да не бараме само внатре тука, во Македонија, дека се проблемите. Некои од надвор се интересира. Сите велат, најсмешни мислат сите тие, е, Македонија мала, никаква, онаква, македончиња, трте мрт. Мислам, тоа деминутивот би им го начукал у грло на многумина. Меѓутоа, кога ќе помислиме, нит помала држава, нит поголема Америчка амбасада. Бре, стварно сме без значење. Што значи тоа и, за вас? Тоа за мене се знаци, знаци покрај патот. Знаци као стоп знак, као семафор знак, као овако. Треба добро да се замислиме од каде доаѓа оваа тензија. Треба добро да се замислиме од каде доаѓаат насоките за македонските партии, не сите, меѓутоа добар дел од нив се под странско влијание.